Почитувани, добар ден ги следите вестите на канал 8. Освен жителите на Стамен Манов, кои пред два дена го изразија револтот што повеќе од еден месец немаат вода, жителите на улиците Пролетерски бригади и Шукри Шаин во Кочани се соочуваат со истиот проблем. Повеќе од еден месец се без вода и се снаоѓаат како знаат и умеат. Реагирале и до комуналното јавно предпријатие Водовод, но за сега состојбата останува непроменета. Од предпријатието пак вела дека станува збор за дефект во водоводната мрежа. И не само жителите на улицата Стамен Манов, туку и на улиците Пролетерски бригади и Шукри Шаин во Кочани се соочуваат со истиот проблем. Повеќе од еден месец немаат вода. Револтирани, денеска пред камерите го изразија своето незадоволство од надлежните во водовод. Велат не се работи за ден или два, туку повеќе од еден месец се соочуваат со големиот проблем, кој им предизвикал и дополнителни штети, како расипување на дел од апаратите за домакинство. Ние сме веќе цел месец без вода и повеќе од еден месец се соочуваме со многу сериозен проблем. Се јавувавме и одевме до надлежните служби, до директорот на водовод, до одговорниот во стопански двор. Меѓутоа, доаѓаа на неколку пати, гледа и не знаеја каде е проблемот, не знаеја каде е кварот за да можат да го решат. Не можеме, значи, да ги уклучиме кухинските апарати, не можеме да се избањаме, значи... Ѓубрето не е фрлано 3 недели, имаше снег предходно, сега, значи не представува никаков проблем. И затоа вак се собравме сега за да го изразиме на некој начин нашиот револт, затоа што е многу тешко да бидеш во денешни услови без вода. Поготово ние домакинките. Така да, еве, на овој начин сакаме да апелираме до надлежните во водовод и до стопански двор да можат во најскоро време да преземат мерки. И во најголемиот студ деновиве тие живеат без вода, а се соочуваат со дефекти како и сите други домакинства, пукнати цевки, замрзнати тоалети и на сето тоа и без вода. Реагирале и до КЈП водовод, откаде што добиле одговор дека немањето вода е поради дефект на водоводната мрежа. Па незадоволни сме. Не е од сега, само што последниот месец нема стварно водајач, ма и пред тоа немаше 3 месеци, викем се намалува водата. И до последно сега не е дека е замрзнато, одмрзнати се цевки, нема ништо проблем, а вода нема. И ноќе да пушти шпералната буче, нема притисок и не можеме да се испереме, да се избањаме. Во телефонски разговор, директорот на комуналното предпријатие Водовод само кратко истакна дека проблем има со повеќе улици во Кочани, кои што се соочуваат со недостаток на вода, и дека станува збор за дефекти на водоводната мрежа, на кои се работи и истите наскоро ќе бидат санирани. Пред два дена, жителите на улицата Стамен Манов од Кочани пред камерите го изразија револтот што околу 450 семејства веќе еден месец немаат капка вода за пиење. Минатата година најголем број представки до регионалната канцеларија на Народниот правобранител во Штип граѓаните од источниот регион поднеле поради незадоволство од судски пресуди. Освен тоа, не заостанува ни бројот на поплаките поради погрешно или двојно испраќање на сметки за радиодифузна такса во семејства каде што имало само еден обврзник. Нема промени во причините поради кои граѓаните во текот на 2016-та во однос на изминатите години поднеле најмногу представки до Народниот правобранител, а во кои се пожалиле на работата на државните органи и институции. Најбројни биле барањата за преиспитување на веќе донесени судски одлуки, со кои граѓаните оцениле дека се оштетени или неправедно прогласени за виновни. Според извештајот за работа на регионалната канцеларија на Народниот правобранител во Штип, лани граѓаните од истокот го оценили работењето на поотделни судии како неприфатливо и решиле да поднесат представка. Незадоволство од донесени одлуки на судски јавновинителски органи, незаконско блокирање од страна на извршителите, намален е бројот на такви представки со оглед на тоа дека преку медиумите постојано известуваме дека Народниот правобранител во судските постапки има многу мала надлежност. И тоа само во одолжување на судски постапки, додека
донесени правосилни судски јавновинителски одлуки, не може да ги именува, нити па да ги укинува, затоа си постојат судски инстанции, јавновинителски инстанции, прва, втора и трета, значи... Освен од судските пресуди, граѓаните биле незадоволни што на домашните адреси добивале погрешни или двојни сметки за радиодифузна такса. Поради тоа, голем бил бројот и на преставки од нив, жалејки се дека покрај тоа што реагирале кај надлежните служби во Управата за јавни приходи, односно во Македонската радиотелевизија, состојбата не се променила. Повторно зголемениот број на преставки поднесени за незаконско задолжување со радиодифузната такса. Незаконско задолжување, значи, еден, наместо еден од семејството се задолжуваат повеќе членови од едно исто семејство. Освен за овие проблеми, граѓаните од источниот регион поднеле и поголем број преставки поврзани со социјалната заштита, како и од областта на пензиско-инвалидското осигурување, каде имало незадоволство од одложувањето на постапките кај второстепени органи, откако била поднесена жалба на решенија што ги донеле првостепените. Од канцеларијата на Народниот правобранител велат дека голем број преставки лани имало и за имотноправни работи за незавршени постапки при приватизација на градежно земјиште, потоа за легализација на бесправно изградени објекти, но и за започнати, но се уште незавршени постапки за денационализација на имотот. Општина Кучани и годинава планира да ги расчистува патиштата во Рицко-планинскиот регион, за што предвидува да одели околу 30.000 евра. Јавниот тендер за избор на изведувач е веќе објавен и трае до почетокот на идниот месец. 1.860.000 денари во нето износ во текот на оваа година планира да потроши Општина Кочани за пробивање, прочистување и порамнување на патиштата во Рицко-планинскиот дел на оддалеченост до 30 километри. Се работи за редовна годишна активност со која се обезбедува проодност на земјените коловози до тешко пристапните и оддалечени места на територијата на Општината. Според предмерот во техничката спецификација, предвидено е да се прочистат локални патишта во должина од 100 километри, а уште 80 километри треба да бидат порамнети. Истовремено, дел од парите ќе се наменат за набавка и распостилање на околу 90 метри кубни дробен камен, што служи за тампонирање на коловозите. Освен тоа, планирано е да се работи на расчистување на одроните, како и на ископ и отстранување на карпа од околу 150 метри кубни. Јавниот тендер за избор на изведувач е веќе објавен и трае до 2 февруари. Градежните работи ќе се изведуваат сукцесивно до крајот на тековната година, согласно потребите на терен. При тоа предвидено е да има најмалку 10 излегувања од по неколку дена за пробивање и прочистување на планинските патишта, додека пак за расчистување на одроните ќе се излегува по потреба, при што машините треба да се на терен во рок од 3 часа од добиеното известување од општинските служби. Инаку, за сите зацртани задачи, изготвена е предмер пресметка согласно програмата за уредување на просторот во руралните подрачја за 2017 година. Нема епидемија од овчи сипаници во Кучани и регионот, бидејќи бројот на заболени воопшто не може да се третира како масовна појава. Со тоа, од Центарот за јавно здравје ги демантираат информациите што се појавија во некои од националните медиуми, дека кај нас има огромен број болни лица од оваа заразна болест. Ниту едно заболено лице од болеста овчи сипаници не е регистрирано во моментот во Центарот за јавно здравје во Кочани. Ниту пак биле забележани некакви симптоми што би укажале дека се шири зараза од неа. Поради тоа погрешни се објавените информации во текот на денот во некои од националните медиуми, односно на интернет порталите, дека во Кочани, Пехчево и Берово е прогласена епидемија од варичела, попозната меѓу граѓаните како овчи сипаници. Одговорот за вистинската здравствена состојба на населението во општината и во микрорегионот го побаравме од надлежните во центарот, но во краткиот телефонски разговор епидемиологот доктор Натка Карамфилова негираше дека има некаква епидемија и оти нема потреба да се коментираат неточни информации. Центарот редовно ја следело состојбата на терен и можностите од појавата на какви било заразни заболувања, но во моментот варичела во Кочани нема, па непотребно се создава паника во јавноста. Со оглед што се работи за идентична содржина на текстот објавен во дел од медиумите на национално ниво, може да се заклучи дека некој од нив ја изнел погрешната информација за епидемија во Кочани, а останатите во најголем број портали само го ископирале истиот текст. Дополнителна нејаснотија создава тоа што во информацијата стои
оти од почетокот на годинава со вирусот на овчиси паници се заразиле над 500 лица, при што во Скопје за две недели се разболеле 178 луѓе, но таму не е прогласена епидемија. Најголем број од заболените деца биле во градинките и училиштата, односно на возраст до 6 години. Со оглед што се уште трае зимскиот распуст, необично е децата да се заразат на училиште. Веројатно се работи за текст од изминатите години, што некој погрешка го пуштил сега како актуелен за овој период. Двадесет и две годишен виничанец стана нов милионер на државната видеолотарија на Македонија. На 16. овој месец го освои 27. милионер джекпот, вреден 1.400.000 денари. Бадниковата паричка ја донесе и најголемата парична добивка во семејството Димитровски на почетокот на годината. 22-годишниот Лазе Димитровски од Виница од завчера стана милионер. Добитник е на јануарската джекпот добивка на државната видеолотарија, играјки на лотариските терминали во обложувалницата Моцарт. Со уплата од 500 денари, тој заработи 1.404.426 денари. Пари кои што се добро дојдени и за него и за неговата фамилија. Иако најчесто уплакал спортска, сепак среќата го чекала на игрите со апаратите. Уплакам спортска, поетко идам на апаратите. Два пати, три пати не дам уплакам спортска, иначе на апаратите поетко. Оваа година ми се падна на бадник паричката и може би тоа носи среќа. Лазе вчера во Скопје и официјално го подигна чекот со милионската добивка, кои се плановите за трошање на парите. Сега за сега немам ништо планови, па понатака ќе видиме што ќе направам. Лазе вети дека со игрите на среќа тука и ќе застане. Сега своите животни планови може да ги конкретизира со соодветен влог во капитал со кои парите ќе му се множат. Инаку добивките джекпот Државна видеолотарија на Република Македонија ги стартуваше на 1 јуни минатата година. Добивките се постигнуваат со учество на видеолотариските игри на среќа. Мини джекпот пак добивките се во вредност од 5000 до 10000 денари, додека најпосакуваната милионер джекпот добивка е вредна од 1.200.000 до 1.800.000 денари. До сега под мотото «Играј за забава» освоени се 27 милионер джекпот добивки во вкупен износ од 39.231.613 денари. Покрај нив освоени се и 3.486 мини джекпот добивки во вкупен износ од 26.147.120 денари. Следуваат информациите од спортот. Тренерот на џудо клубот Гладиатор од Кучани присуствуваше на дводневен семинар што во организација на Интернационалната џудо федерација се одржа во Кавадарци. На семинарот биле истакнати новите џудо правила кои што ќе треба да овозможат полесно разбирање на спортот за домашната публика. Во соработка со џудо федерацијата на Македонија и меѓународниот олимписки комитет за време на викендов во салата во Кавадарци се одржа семинар за судии и тренери на кој учествуваше и тренерот на џудо клубот Гладиатор од Кучани Драган Шекеровски и претседателот на кочанскиот клуб Вера Шекеровска. Семинарот го водеше мајсторот по џудо во Интернационалната џудо федерација Габриел Сапта, а истиот се однесувал на промоција на новите џудо правила кои што треба да овозможат полесно разбирање на спортот за домашната публика. Ни спрати мајстор шести дан Габриел Сапта, кој цела година ќе биде присутен во нашата држава. Меѓу другото, ние како клуб, заедно со мене како тренер и претседател на клубо Вера Шекеровска, присуствувавме на тој семинар во техничка организација на џудо клуб Кожувчанка од Кавадарци, кој воедно се одржа и во Кавадарци. Меѓутоа сме со тенденција за мал известен период да истиот мајстор го донесиме и да ни биде гостини во Кочани. Бенефитот од овој семинар е доста голем, заради тоа што се однесуваше конкретно на новите
правила кои што ќе бидат во периодот од 2017 до 2020 година, со тоа што со тие правила едноставно се поедноставнува работата за обичниот гледач. Што значи тоа? Значи досега имавме правила кои што гледачите кога и да дојдат да не посетуваат на тренинзи или на надпревари, едноставно не му беше јасно за што станува збор. Меѓутоа, овие правила веќе се донесени во јануар месец во Баку, така што има доста голем резултат, бидејќи обичниот гледач веќе знае точно за што станува збор. Значи, едноставно правилата се разложени. Со цел полесно разбирање на джудото како спорт, Кочанскиот клуб ќе организира и предавање во спортската сала на основното училиште Малина Попиванова, каде што и се одражуваат тренинзите. Семинарот на кој што присуствувале повеќе од 40 тренери од разни джудо клубови од Македонија е под покровителство на Интернационалната джудо федерација. Инаку, на Кочанскиот джудо клуб Гладиатор во наредниот период му предстои учество на манифестацијата избор за спортист на годината, а джудистите се подготвуваат и за учество во државните првенства за млади пионери и сениори што ќе се одржат во февруари. И уште една информација од спортот. Клубот за планинарски спортови Москито од Кучани во соработка со своите колеги од Република Бугарија организира искачување на врвот Мусала. Турата се смета за една од потешките, поради што необходно е учесниците да поседуваат соодветна зимска опрема, а пријавувањето е до 31 јануари. Членовите на клубот за планинарски спортови Москито од Кочани продолжуваат со активностите во зимскиот период од годината, откако на крајот на минатата година успешно ја завршија планираната тура за искачување на Титов врв. Активностите на клубот и понатаму се концентрирани на освојување на врвовите во регионот, па од Македонија ќе се премине во соседна Бугарија. За 4 и 5 февруари се најавува искачување на највисокиот врв на Балканот, Мусала, на планината Рила. Со оглед што оваа тура се смета за една од потешките, се планира учесниците да преспијат во планинарскиот дом Ледено езеро. Во обичаено искачувањето од планинарскиот дом до 2925 метри, колку што е висок врвот, трае околу 1 час, а висинската разлика изнесува околу 350 метри. Од клубот Москито ги покануваат сите заинтересирани за сериозно планинско искачување да се пријават за учество во турата. При тоа, секој учесник треба да понесе вреќа за спиење и соодветна зимска опрема. Бидејќи искачувањето не е наменето за рекреативци и почетници, необходна е соодветна психофизичка подготвеност и известно искуство во планинарење во зимски услови. Превозот и трошоците за ноќевање чинат 1050 денари, а пријавувањето на заинтересираните е до крајот на јануари. Сите подетални информации за турата можат да се добијат кај одговорните лица во клубот за планинарски спортови Москито. Почитувани, со временската прогноза ги завршуваме и ови вести на канал 8. Ви благодариме што бевте со нас, останете и понатаму со нашата програма. Довидување.